Почитувани гледачи, јас сум Филип Чаловски, а вие сте на фреквенцијата на телевизија Телма. 180 степени со елиминациска епизода. Да, добро ме слушнавте, денеска некој од нашите натпреварувачи ќе си замине дома. Искрено, се навикнав на секој еден од вас и искрено многу сум горд, лично јас, а и 180 како емисија, како проект е горд на секој еден од вас. Излеговте од комфорт зоните, ја постигнавме посакуваната цел, научивте многу, се надевам. Им покажавте и на гледачите дека готвењето е ништо повеќе него фокус, посветеност и желба за успех. Успеавте во секој еден рецепт кој што не сте го подготвувале до сега дома. Значи, секоја чест за вас, голем аплауз. И дали сте спремни за денешниот предизвик? Спремни. Полуспијам уште, поспана сум. Синоќа кога се враќавме, малце заглавивме. И денеска рано станав, си го наместив алармот. Обично не местам аларм, затоа што кога ќе наместам аларм, се будам пред алармот. И така, полуспијам. Па ќе видиме како ќе тераме денеска. Напнато, се ја чувствувам, да, малку напнато, меѓутоа сепак добро и позитивно. Дали претпоставувате што ќе биде денешниот предизвик? Па немаме уште ништо на масите, така да јас уште не знам. Ќофте. Може. Сте правеле? Тоа да. Сте јаделе? Да. Ајде да видиме тогаш четири извонредни ќофтиња на ваш начин, како и досега. Златко Пејковски го задржавме со нас во училиштето. Ментор за месо подобар не може да имате. Давор Станковиќ, наш колега, драг пријател, шеф готвач, исто така ќе ве оценува. И јас сум тука да ви помогнам, као и сите ние, значи тројца, да бидете најдобрата верзија од вашето ќофте до сега направено. Ако сме спремни, да почнеме, 45 минути, да не заборавам, спонзорите, еве да ги поздравам во меѓувреме, да го поздравам Президент, нашите верни пријатели од Президент, да ги поздравам Макпетрол, 1 милион денари обезбедија за победникот, Витаминка да ја поздравиме, Халк банка е тука со нас, компанијата Рамстор и Братство. Братство, јас ви препорачувам и денеска да користите тава на Братство. За кратко почнуваме со елиминациската епизода. Прво да ги поздравам нашите гости во студиото. Јас се надевам дека денеска нема да готвиме ништо благо и си понесов од дома вишок сол, случајно да нас нема. Така да, очекувам дека нешто солено ќе биде овој пат, повторно, за да, така, да се докажам повторно на крај. Драги натпреварувачи, доколку некој мора да си замине, сакам да си замине во фер и спортска борба, како и досега. И најважно, не сакам да си заминете, да паднете на нешто базично, на нешто што мислам дека досега го совладавте. Сакам да видам супер креации, нека победат финесите, а луѓето што ќе ви помогнат во вашата борба денеска се Златко Пејковски, уште еднаш со нас во училиштето, да повторам, човекот што го познава месото, како што вие си ги познавате вашите станици. Давор Станојковиќ, наш драг колега, шеф, готвач во кулинарското училиште. Голем аплауз за двајцата, ве молам. Е сега, уште еден мал детал пред да почнеме. Денешниот предизвик ќе го дополниме со уште една работа што ќе ни биде многу важна и која што ќе биде можеби круцијална при одлуката кој да замине дома. А таа е минимум отпад во вашето готвење. Што значи тоа? Тоа значи убаво испланирајте порција ќофтиња. Не сакаме остаток, не зготвено месо, нити било која суровина што би била јадлива, а ќе биде остаток на вашите работни маси. Дали имате некое прашање? Во текот на готвењето користете ги вашите две прашања кон стручната комисија и кон мене. 45 минути, режија, нека почнат сега. Фала. Па не знам денеска што би сакала да готвам. Нешто може медитеранско. Па што би сакала да готвам? Не знам, нешто едноставно. Нешто што ми е познато. Како иде? Ова ти се... Не, не. Пушти си го, користи го времето да сигурно ќе ти биде потребно нешто да имаш топло, дали вода ќе има тоа, дали било што. Со мене не се знае, искрено, некогаш и во самиот момент ми текнува, ајде да додадам ова, ајде да видам тоа, е сега некогаш тоа ме носи до да бидам меѓу подобрите, некогаш ме носи во елиминација, така да ќе видиме денеска дали ќе имам некој импулсивен момент или ќе се држам стриктно до тоа што треба да правам. Како изгледа, професор, сега за сега? Сега за сега е добро. Да. Супер. Профа, што би кажал за гледачите, што би требало да знаат вака како основни критериуми за квалитетно ќофте или генерално кога се работи со мелено месо? Па кога се работи со мелено месо, треба да се предпочитаат предните партии на черекот, значи никако да не се користи месо од бут, затоа што е потврдо, значи предните делови, вратот, пафлакот, меѓу ребрата, плешката, предните партии, тие се помраморирани и затоа даваат подобра сочност. Добро е да одлежи месото преку ноќ, претходно крупно мелено, посолено со мирудиите, за да може да ги прими тие мирудии. Подобро е отколку сега наеднаш, кога ќе се додадат сите компоненти. Дури влијае врз сочноста и кромидот кој се додава од 5 па до 10%. Така. Кромид 5 до 10%. И тоа сега не било кој, подобар е оној плочест, овој е со висока, овој кромид има повисока содржина на вода, да, така. Старото семе кое ретко се наоѓа и поскап, тој има повеќе суви материи и подобра арома. Да. Гледам дека користат некои од натпреварувачите мируди, розмарин забележав, тоа е многу добро за да се спречи оксидацијата на маснотиите во месото. Така. Значи, розмаринот штити оксидација на Розмарин, мајчина душичка, потоа други тревки, Најмоќен антиоксидант Најмоќни антиоксидативни ефекти имаат каранфилчето. Каранфилчето. Но сега тука не би дошло оваа комбинација, многу јака арома ќе му даде. Така, така. Рузмарино, жалфијата исто така има многу. Но сега со свинско ќофте, ја мислам, многу ќе се вклопи, да. Во комбинација со свинско, жалфијата оди повеќе. Е, сега во комбинација со јунешко месо добро се вклопува кромидот. Кромид, така. Па дури некаде може и кориандри да се употреби, зависно од кујната. Така. Во турската кујна таму се користи и кумин, меѓутоа нашите не се навикнати на тие компоненти. Да, да. Некаде и ким се додава. Да, тие зачини се сѐ уште малку екзотични за наша. Повеќе ориентални кон. Така е. И од секогаш биле и ќе бидат. Не се одомаќинети на нашиве простори. А кога се однесува до додаток на скроп. Немам некоја желба што би готвил, сеедно, само убаво да почнам со мирна глава. Големо количество вода, има повеќе исцедок, да не се претера со вода, затоа што оптимално е, да речеме, некаде околу 10% да биде вода. Да. Ако додаваме тој сув кромид, може, но тоа да биде една мерка, на пример, некои користат и кисела вода. А колку би додал ти кропа на, еве, твоето ќофте, колку би имало презло? Па, колку би додал? Околу 5%, да речеме, не повеќе од 5%, да, да. Тоа, ја мислам, нема ни да се почувствува на завршниот Нема, да. производ. Месото ќе надвладее во текстура и све, едноставно само ќе даде полесна текстура. Презлата ќе го олесни малце како Вишокот вода може да спие ако има. Да, и вишокот вода, точно. Натпреварувачи, дали имате прашања, дали слушнавте нешто од советите на професорот? Навистина професионални совети, не само за вас, и за гледачите. Е, може да се каже за јајцето, се надеваме дека и јајцето ќе го спомнеме. Е, така, јајцето. Така. Ја би рекол јајце. Што често се става во ќофтиња, зашто? Често се става. Дали да се става или да не се става? Добро, јајцето како емулгатор, за да може подобро да се распоредат мастотиите и водата се задржи. Доволно е, на пример, едно јајце на килограм месо, да не се претерува, бидејќи може да даде гуместа текстура, да потсеќа кога ќе се испржи како на панирана шницла или такво нешто. А и самата жолчка знае да направи една сува текстура и да го засуши при самото пржење ќофтето, да има како една опна околу себе, што мене искрено не ми е омилена. Ја поише сакам, јест да и жолчката заменува и доста маснотија внесува. Жолчката е полна со лецитин, рековме, што делува како емулгатор, меѓутоа жолчката е преку 80% маснотија. Така, едноставно малце го отежнува ќофтето, меѓутоа не на начин како што би направила маснотијата од потекло говедско, на пример, да се додаде некое помасно парче месо. Таа маснотија поинаку делува малце. Јас јајцето искрено во моето ќофте би избегнал јајце. Јас лично. И јас се согласувам, значи подобро е да биде. А може и ако се запржи да даде некој афтертејст на сулфур малку, ако се стави многу јајце, и тоа може да се случи, белката има доста сулфур. Ќе влијае врз текстурата, секако. Да. Али вака традиционално, и јас знам и италијаните кога прават баш ќофте, ќофте, додаваат јајце. Би сакала да готвам некоја манџа. Манџа, баш она на лажица да биде, или чорба, нешто така. Кога станува збор за вкусот и зреењето, е, тука доаѓа до бактериско разложување на протеините, со сопствените ензими ги претвараат во пептиди, а потоа до аминокиселини и се создаваат слободни масни киселини кои влијаат врз подобрување на аромата на производот. Затоа зреењето на месото треба да се предпочита, но сега домаќинките немаат време. Јас мислам, ова што го спомна Злате, еден ден со сол да отстои во фрижидер, тоа е и веќе зреење. И со мирудиите, така, и со мирудиите, апсолутно. А некогаш може и до два, па и до три дена, до 72 сати се остава. Се разбира во хигиенски услови, сега треба да се внимава и ноктите да бидат посечени, да не се користат прстени и такви работи, да хигиената и во фрижидерот да биде на високо ниво. Е, сега, кога зрее месото, не треба да биде во подебел слој од 10 сантиметри. Така е. Да има една циркулација на воздух, да има еден проток на воздух. Натпреварувачи, како сте? Како ви оди работата? Не прашувај, ќе видиме на крај. Само полека, внимателно, мислам дека малку рано, вака еве чисто еден, мислам дека малку рано ќофтињата влегува во тава, рековме малце ја сости месото да прими солта и така натаму. Маслиновото масло не е и добра опција за пржење, бидејќи се деградира. Тоа масло кое е добро за користење во свежа состојба не е добро за готвење. Добро, ајде, не го ставам сега тогаш. Ајде, пробаме тоа. Што е чудно, пак ќе напоменам, на почетокот, првите неколку епизоди, изгледав така како, да речем, хаотичен, но бев посмирен него ли сега што сум. Можеби дефинитивно е влијание тоа што сме помалку луѓе сега. Но според мене секој пат внатре во глава ми е хаос. И мислам дека денеска ќе земам и ќе си запишам убаво што ми е планот и кои чекори, со кои чекори да одам прво, можеби тоа ќе ми помогне. На добар пат сте, професоре. Да. Лоша работа е маслено зејтун да се користи за готвење. Да, затоа што Точка на парење и деградација на Дали тој маслинов што е екстра вирџин што го рекламираат или тој што е помас као мешан со Како и да е, кај него има повеќе мононенаситени масти, доминира олеинската киселина и тие се посклони на оксидација. Оние на колку степени се деградираат? Како и да е, стартната температура е добро да е некаде околу 170, Да, така. 180 степени. Да, таа и температура за пржење, некоја идеална. А исто сега многу голем тренд е користење на масла од семки, од грозје, пошто имаат повисока точка на загорување. За фритирање, за пржење, најдобри се оние масти кои имаат повеќе заситени. Така. На пример, не е здрава опција палминото масло, порано старите готвеле на свинска мас. И таму има повисока. Имаме ли некаде јогурт, падалка? А, јогурт падалка немаме, имаме крема за готвење. Моја јогурт падалка. А, немам си. Ништо. Смирена сум јас, постојано сум смирена, но имам во мене, нели, јас така доживувам се, светот така го доживувам внатрешно во мене, делувам дека сум смирена. Понекогаш луѓето што не ме познаваат мислат дека сум арогантна, дека сум ваква, таква, што не е, што е далеку од реалноста. Но најверојатно самиот стрес, притисокот си го прави своето и продолжувам да Мислам, како ќе почнам, нели, тековно почнуваат конците да попуштаат. Тамане го мирисна. Може и така. Тоа со павлака може да го измешам? Може. Да не биде густо тоа? Да. Ја ќе му, добро, ќе му ставам сок од лимон и воа тоа, е па вака е таман. Лимон, лимон. Дали е добро да се пржат на повисока или на средна температура? На која температура е најдобро? На почетокот само се голема температура, потоа да се смали температура. Само колку да се формира коричка и потоа да се намали температура. Професоре, а вака идеален прилог за оброци со месо, што би било? Добро е да има храна во која има растителни влакна или целулоза, значи, да помогне при варењето на крашок, граф, морков, која би ги поттикнала цревата на перисталтика, на движење, на работа. Да може тоа се полесно да се свари, да се обработи, да, оптимален оброк е кај што има една третина протеини од животинско потекло, а две третини да има од растително. А и да има, се разбира, растителни влакна. Така. Што беше ова? Путер? Овде путер ставивте? А, од маслиново, да. Да направам, ако не веќе ќе вратам во сушата. Готово. Да. Се обидувам да внесам некоја моја уметност, меѓутоа сега за сега, барем во однос на декорацијата и на плетникот, тоа не ми оди. Меѓутоа се надевам дека ќе стигнам до ниво каде што барем за тоа ќе добијам пофалба. Саш, која температура? Да. 210. Ајде. А убаво мирисе. Ова е бабаџанско. Баба ми го правеше. Сега дали ќе ми искочи, мене ќе ми види. Не сум го правила. Таму е на маслото. Да. Готово и супер. Супер. Добре. Како да го спасам? Малце посолен. Малце е посолен. Стави му малце вода да го... Трфи уште малце вода. Проблемите при работата сега конкретно, мислам дека ми е во самиот концепт, не можам да се организирам временски. И тука малце се губам. Може некогаш завршувам пред време, некогаш ми треба многу повеќе време за тоа што сум замислила. Се замислувам многу повеќе намирници да вметнам и ќе ми дојде, нели, минутиве ќе почнат да ми отчукуваат во главата. Сваќам дека немам време за сето тоа и така. Со тиквичкава ќе правиш нешто? Со тиквичка сирова, таа наша. А, така. Спржам за, пошто ставив сирова тиквичка овде. Добре. Тиквичката кај е става? Ја исрента внатре во ладнето. Во пирето, а? Да. Добро, и свежа тиква се јаде, не, нема потреба. Свежа, наместо таратур јадам оваа комбинација. Ако сакате да ви ја испржам. Не, не. Ваша одлука е тоа, не. И американците така Да, американците да, вистина. Па дури и некои салати свежи печурки користат, не обработени. Термички. Уште 2 минути. Мартин, можеш да си провериш ќофтињата да не ти се. Кај мене, земи да го мрсам сред. Како оди, Ана? Ќе видиме. Ако успеам да се спасам сега со тие 2 минути, ако не со тие. Готово. Кога нешто не оди, не оди, кога иде, тоа. Да. И ориз ставивте во ќофтињата, а? И ориз вика. Не, не, нема проблем. Само промек. Промек. Да, да, може би. Делува како. Не, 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 убаво. Визуелно изгледа тоа така. Да биде помиче жива заради ензимите. Добро. Уште 35 секунди. Ајмокац, ако сте чуле. Ајмокац е специјалитет кој што е генерално кај нас со пилешко. Македонија, да. Меѓутоа, уште. Уште 20 со пилешко и лукче треба да има така. Добро, ајмокац обожавам. Има. Еден од омилени рецепти ми е ајмокац. Јас го. Дечки, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, стоп, стоп, гасите работни станици. Што направивме, направивме. Останува да пробаме. Морам да признам, Злате, Давор, дека сум изненаден што никој не направи традиционална форма на ќофте. Сите отидоа со кружни форми. Сите отидоа во некој, да речам, италијански, блискоисточен стил, повеќе италијански. Како се справуваа според тебе, вака, гледам дека ги следеше будно при подготовка? Добро. Дали ги послуша коментарите, советите или се трудеа, а? Давор, ти што би рекол? Па поголемиот дел добро се снајдоа, имаше некои мали технички грешки, али сепак може да се. Софрава е достојна за елиминациска епизода? Па повеќето да. Е, па да пробаме онда. Да. Тогаш да пробаме. Ајде да видиме. Прво Ана. Прво од Ана. Ана, ајде повели. Како и секогаш кога сум во елиминација, сѐ што може да тргне погрешно, трга погрешно. Што тргна тука наопаку? Првата смеса имав повеќе презла. Се обидов да спасам потоа со јајце, со масло. Меѓутоа направив грешка со маслиново масло. Почнав втора тура, од почеток со нова, со помалце презла, без јајца. Исецкав кромид, лукче. Дали немаше три убаво обликувани ќофтиња на крајот, немаш? Ги имав на почетокот, меѓутоа, кога дојдоа во допир со тавата, се распадна. А пазев на температурата. Може да бидам искрен кон тебе, ова да, не личи. Делува како некој да почел да го јади. Затоа што се распадна, да. Го плукна. А во сосот ставив доматен сос, орегано, босилак и пири-пири зачин. Треба да има малце пикантен шмек. Мириса убаво сосот, не можам да бидам, меѓутоа, целата композиција е погрешна. Сепак ќе ја пробаме. Обично не правам концепт, така, дури и кога дома, кога готвам рецепти, не ги следам 100%. Зависи од тоа дома што имам, од состојки, од апарати, гледам да секогаш да внесам нешто мое. Се борев барем три ќофтиња да има за секого од вас. Мартин? Дарежлива порција. Ќофтето е добро сготвено, сѐ уште е врело, чади. Што ќе ни кажеш, како се снајде? Па денеска временски со организацијата супер се снајдов, но мислам дека малце претерав со, едноставно јачината, интензитетот на зачините е малце појака. Малце се заборавив поради тоа што јас сакам да си е појако и позачинето. Сега можеби е преинтензивно, ма да се надам дека комбинацијата ќе си ја направи своето. Добре. И за порцијата, да, се согласувам дека ќофтињата се дарежливи. Дарежливи, но измерив и беа на почеток, пред да ги зготвам, месото беше околу 270 грама. Очекував повеќе да се стеснат, но ете, спадна поголеми. Ајде да пробаме. Мислам дека се навикнавме, сите се привикнавме на времето. Временската рамка е топ, само што, како што спомнав, мојата организација со времето е лоша. На пример, ќе се фатам за нешто и ете, дур пржам, знам дека у момент си викам нема веќе што да правам, салатата ми е направена, месото се пржи, во меѓувреме секогаш има што да правиш, дали да го спремаш тањерот, дали да подрасчистиш малце, и во тоа некогаш се губам. Време има, само треба да организираш убаво. Има убава крема во ќофта. Со си кромит. Си го сецкал на коцки? Да. Гледа да не се преситни, се надам не се ни многу крупни. Добро ќофте. Емилија. Моите ќофтиња, презентацијата малце ми се распаднала, отишла на први спрат, на втори спрат. Одлучив со паленте да направам, направив свеж прилог од лабнех со лукче, сок од лимон, рендана тиквица сирова. И со тоа мислам дека циљав на свежина. Особено лабнето на президент им е идеално. Морам да ги пофалам. Многу е добро, го пробав, да. Морам да ги пофалам. За мој вкус е тоа. Добро. Морам да те прашам, ме интересира, што прави оваа мала кула овде, односно оваа голема кула? Ова е тука стражарница? Тоа е зграда, тоа е куќа. Им се насела некој од двор. Знаеш, ова ме потсеќа кога бевме мали со сестра ми, кога си правевме замоци на плажа. Ова ќе биде малата кула, стражарница, тука седам ја, а тука влегуваат со коњите, кочијата, принцот и принцезата. Или за некои поталентирани родители, ова е за омиленото дете, а тоа е за За второто. Другото дете. Фер, фер. Добро, сепак вкусот е тој што највише не интересира. Ќофтиња не подготвувам често, но ги јадам често. Јадам ќофтиња, сакам. Јас во принцип не јадам, јадам додека се движам во одење или мезам. Обавезно мезе си ги имам јадено во Турција, ги имам јадено из Америка, имам јадено насекаде. И денеска баш нешто што ми има мене останато од пред многу години на еден остров, што се изненадив, ги јадев таму најдобрите ќофтиња што сум ги јадела и ми беа мене така, мене по вкус, па средноисточни вкусови ја сакам. И одлучив да го пренесам тоа денес во готвењето. Еве, ја ќе ја земам малата кула. За второто дете. Да, никогаш не сум бил омиленото дете. Знам како е. Криво ми е што ти ја расторив, ама извини се. На здравје, нека ви. Чекај ме, ака многу поцврсто. Доста посуво. Е, да. Таму е термички третман печење и секогаш сочноста при печење, ако е умерено печење, е поголема. Слушнавте професионален совет за... Но, не можам да кажам дека е лошо. Да, посуво е. Посуво е. Лабнето многу ми се свиѓа. Киселото. Отвара одлично. Балансирано. Ќофтето суво. Ама со лабне со зачин исто си внимавала многу, со сега. Да. Ти знаеш да зачиниш подобро од ова. Али лабнето надополнува, бидејќи е добро зачинето. Шефе, нешто да додаеш вака, извини. Да, лабнето баш ја покрива стулоста на ќофтето и дава убава свежина и на самата палента. И како целокупен вкус залак, убава кремаста текстура се случува внатре и пријатна за јадење. И освежителна, што е убаво за топли денови. Фала ви. Како ја готвеше палентата, може да ни кажеш накратко? Водичка во која што се вареше, разварив гранче рузмарин, сол, ја сварив и ставив од кога се свари путер за малце да попушти, пошто ја секогаш ја правам малце по Размер вода со палента или од око? Па ја од око си ја готвам, затоа што веќе ја готвам скоро секој ден. Мајка ми е алергична на глутен и е доста честа кај нас во на мени. Добро. Добро. Океј. Више имаш усовршено, а? Добре, добре. Добре, палентата е сосема коректна. Како и секогаш, јас се двоумев дали да ги печам, дали да ги пржам. Кога почнаа да се пржат, ми се допадна тоа што се карамелизираа така што беа, требаше да ги извадам порано. Но ајде, со добра комбинација беа со лабнето и со палентата. Тие беа кремасти, овие и така. Ајде да видиме Лиде. Нешто посочно во однос на претходното. Да. Најдобро посолено. Храбро посолено. Сосот е како пудинг. Не ми се свиѓа текстурата, не ми се свиѓа. Али ќофтето е добро. Не знам дали сум денеска премногу кулирана или сум малце така во минус фаза. Па ова е некоја таква чудна експресија. Ама ајде ќе видиме, можеби ќе ми се поправи расположението ако сепак успеам денеска да не отидам скроз во елиминација. Како што е редот, прво ќе му дадеме збор на профа. Благодарам. Би го повикал Мартин. Направи одличен избор со тоа што се одлучи за печење како начин на термичка обработка, што многу битно придонесе за сочноста на ќофтето. Во споредба со другиве, значи пржење или варење, сочноста беше на солидно ниво. Потоа оризот беше правилно подготвен, значи во однос на техничката подготовка, креативноста и презентацијата, сервирање, највисок број на поени и севкупен впечаток, хармонија на вкус. Одлично беше и затоа ние се одлучивме да ти доделиме прво место. Браво, Марчо. Секоја компонента си беше на свое место, све беше од тоа вкусно, супер зготвено, као композиција, функционираше. Јас не одам во ресторани, но кога би одел во ресторан, ова би бил мој прв избор. Давор, да додаеш нешто? Да, се беше превкусно, као композиција беше одлично, вкусовите беа супер. И во ризотото се чувствуваше убаво печурката што надаваше на самото ќофте прекрасни италијански вкусови според мене. Фала ви. И фала ти уште еднаш за помошта. Нели, малце го пресолив ризотото. Кромирот не, пак ти е попаметно да го рендаш. Само тоа ете би било за во иднина да бидеш уште подобар. Ете така. Задоволен дефинитивно. Иако мислам дека пак можев многу подобро. Не е критика, едноставно знам дека можам подобро. А пак ќе кажам, бев посмирен денеска, затоа што ова ми е втор пат по ред во елиминација. Значи, само што излегов во елиминација, одма влегов пак, одма ме пратија. Едноставно реков, немам што да изгубам, затоа и бев посмирен. И реков, не, ќе си го правам тоа што сакам. Ми се свиѓа и состојките денеска. Ми се погоди доматното пире, чурките, босилек свеж, супер искомбинирав. Доматно пире често го готвам различни начини, различни опции, различни вкусови, така да се на се супер. Профа, фала ти. Јас би му дал збор на Давор. Ајде, шефе. Фала, шефе. Значи, Емилија и Лидија, излезете. Значи, вашите креации беа супер. Лидија, ти ајмокацот беше малце погуст. Значи, тој треба да има посвиленкаста структура, да биде потечен малку. А твоето ќофте беше малку посочно во однос на ќофтето на Емилија, затоа тебе те прави да си втора на овој натпревар. А Емилија, секоја чест за тебе, затоа што ти сакаше да ги доловиш тие медитерански вкусови и со лабнето убаво одеше, ќофтето беше супер, као целокупна порција, стварно беше преубаво, само што ќофтето ти беше малку посуво, тоа те прави ти да си на трето место. Али вкусовите беа прекрасни. Ви благодарам. Шефе, вие да додадете? Јас би рекол, пробавме навистина четири вкусни ќофтиња. Ниедно не беше пресолено, ниедно не беше нејадливо, ниедно не беше, да кажам, ниедно не беше катастрофа. Самото по себе немавме некоја катастрофа на нешто презагорено, нешто што не би го внеле во себе. Некој мора да испадне. Овој предизвик ми падна мене задачата да се поздравиме со Ана и навистина ќе ни фалиш. И вие мене. Да, ќе фали. Ќе ни фали твојата енергија, твојот дух што го внесе во шоуто. Се надевам дека те направивме подобар готвач. Сепак излегуваш во една сериозна фаза, каде што сите станувате посериозни готвачи. Излегувам од овде со многу богато искуство, со многу голема дружба, многу голема забава, задоволство, искрено задоволна сум како се представив. Знам дека бев драматична и хаотична, ама бев јас. Така да, автентичноста и енергијата не може никој да ми ги земе, а мислам дека видовме дека и другите кажа дека тоа најмногу ќе фали. Јас би ти посоветувал да работиш на тоа, да под притисок само се мотивираш. Да. Кога ќе го почувствуваш притисокот да ти претставува се поголем мотив да бидеш посупериорна, воопшто да не се деморализираш, него едноставно да се фаќаш во коштец со предизвикот и во иднина, штом почувствуваш притисок во работата, да ти биде мотив и да се сетиш на ова шоу и на овие зборови, да се посериозно и ти дадеш поголема акција, поголем фокус и се справиш супер со тој предизвик. За жал, денеска не беше твој ден. Ќофтето беше вкусно, имаше љубов во вкусовите, меѓутоа креацијата, композицијата беше со многу пропусти технички, кои што реално и по поените те донесоа до елиминација. Фала ви на убавите зборови. Од мене голем успех ти посакувам и ми беше навистина драго што се запознавме. Голем аплауз. Како што знаеме сите сега, се помалци и помалци сме. И како што си оди секој по ред, еден по еден, како што си оди, многу нормално ќе има сега повеќе емоции, повеќе тага. Ана имаше некоја енергија што, има некоја енергија што помага вака кога си со нејзе у група. Секогаш е малце поживнати сме, да речем. Она не ја креваше енергијата, малце атмосферата. И на сите ни е криво Ана што ќе заминува од емисијата. Јас вклучително, ни беше свежина ни носеше, значи секогаш позитивна. Музика ни пушташе, што е многу битно. Во разговорите што си ги имавме еден помеѓу друг, значи секогаш да мотивира, да стварно штета, навистина голема штета за Ана. Навистина ми е криво што си отиде Ана, затоа што беше, мислам, тоа е еден лик со таква енергија, она ни пушташе музика, заедно пеевме, значи она ни беше така мотиваторот, треба да ја платиме да седи тука само за да не мотивира. За мене еден од најчестите коментари што го дава, речиси цело време, беше храброста. Храброста во идеите, храброста во тоа што успевав да се спасам, во тоа што не успевав да се спасам, така да за мене тоа е комплимент. Дома е многу поопуштено. Сега ќе можам малце да си се одморам, да ми легне знаењето, да си продолжам да си експериментирам без притисок и ќе видиме понатаму каде ќе завршам. Целиот тим на шоуто ќе продолжи без еден учесник кој што даваше една супер енергија. Знаеш, така, даваше еден свој печат и мислам дека сите ќе го почувствуваме тоа. Криво ми е, навистина, меѓутоа, таков е концептот. Видовме, така, драматичен натпревар, кај што Ана се бореше, навистина се бореше. Можеше да не искористи, мислам дека тука и беше малце грешката, што не се концентрираат во моментот дека имаат поддршка од минимум тројца луѓе, те во моментот можеби јас не сум баш во кујната, меѓутоа минимум двајца би кажал, минимум двајца, максимум тројца. Давор, дали побара Ана помош? Не. Ја Ана не побара помош? Не побара помош. Ете, една поука од денешнава епизода. Користете ги прашањата до натпреварувачите, а до гледачите. Се надеваме дека ви одговоривме на многу прашања кои што ги имате од кулинарската наука. Професорот Пејковски, да му се заблагодариме, научно даде свој осврт во меленото месо, како да направите супериорно ќофте, како дома да сте професионалци. Продолжуваме со исто темпо. Давор, ти благодарам и на тебе, шефе. Ми беше драго што сме заедно, што судиме. Ве поздравувам од сите нас и се гледаме во следната епизода.